Председателот на ДПА Мендух Тачи поднесе оставка од лидерската позиција. Неговата одлука не е баш изненадувачка, коментираат аналитичарите. После лошите изборни резултати со кои партијата освои само 2 пратеника, за разлика од 7-те кои ги имаше досега, ова се очекуваше. Но партијата помина и турбулентни времиња. Смртта на Арбен Џафери, кој беше еден од столбовите, а неколку години подоцна и се случи и одвојувањето на поранешниот близок соработник на Тачи Зијадин Села, кој основаше нова партија, Движење за реформи ДПА, и која заедно со Алијансата на албанците на овие предвремени парламентарни избори освои 3 пратеници. На крајот, Тачи е можеби едноставно заморен од 26 годишниот политички стаж, вели аналитичарот Алберт Муслиу. Зборуваме за можда најстариот политичар во Македонија. Значи, толкав политички стаж колку што има председател на ДПА нема никој. Од 90-та година е во политичките води. Си имал своји падови и подигања, но во секој случај тој беше тој кој на албанската политичка сцена воведе една динамика дури од 90-те години. И мислам дека е некаква дефинитивна одлука. За сега е рано да се шпекулира кој би можел да го замени на лидерската позиција, оти тоа прашање досега никогаш не било поставувано. Но Тачи, кој во својата оставка посочи дека останува посветен на партијата, во секој време ќе има големо влијание кое ќе се цени, оценува Муслиу. Во ДПА за сега се без коментар за оставката, но се очекува следните денови Тачи сам појасно да образложи зошто се реши да ја напушти лидерската позиција.